Сите граници се поминаа, превземаните мерки за намалување на цените за граѓаните не беа доволни. Односот трговци и потрошувачи е полн со недоверба, нетрпеливост, а на моменти и омраза. Резултатот е одлука за бојкотот на кој граѓаните преку социјалните мрежи се повикуваат во петок. Здраво, да ве прашаме, дали ќе го прифатите бојкотот во петок поради високите цени на маркетите? Да. Гарант. За народот никој не гледа они да го наполнат джебот и тоа е. Како не? Ќе прифатиме? Да, обавезно. Обавезно ќе излезе. Фалате. Прифаќам, да. Да. Ќе прифатиме, да. Ќе го прифатим. Да. Прифаќам го секако. Секако ќе го прифатим. До бојкотот се стигна откако Македонија се најде меѓу земјите со највисока инфлација на храна, а во декември сме ја претрчали Хрватска која е досегашен рекорд. Процентот на инфлација на храна во декември на годишно и месечно ниво во земјите од Западен Балкан плюс Хрватска и Словенија изгледа вака. Просечната инфлација на храна во 2024 година во однос на 2023 година кај нас била 2,9%, во Србија била 3,3%, а Хрватска поминала најлошо со 3,9%. Ваквата просечна инфлација за цела година во однос на просечната инфлација од претходната година нема никој во регионот. Пораст на цените на храна во 2024 година бил евидентиран во однос на 2023 година и тоа полека ја прели чашата во почетокот на оваа година. Еве која е разликата за овој период. Регионалната анализа покажува и дека во однос на вкупната инфлација Македонија стои лошо бидејќи допревме до 3,5% во 2024 во однос на 2023 година. Пониска инфлација кај нас има само во однос на Србија. Инфлацијата не ја предизвикаа трговците, туку големата количина на пари, досегашната економска политика, поголемите плати во однос на продуктивниот раст и ефектот на индустријата. Објаснуваат економските експерти. Сето ова и бојкотот како финале за граѓаните значи дека го слушаат нивниот глас на разумот и се потешката борба со цените. За нив, виновници за лошиот животен стандард се не само трговците, туку и дистрибутерите и производителите кои од неразбирливи причини цените постојано ги креваат. За тие да не можат да стасаат до никаде. Сепак, која предизвика големата криза со цените? Дали бојкотот би ги опаметил трговците? Не верувам. Не, мислам дека не. Народот е многу револтиран, што не знае веќе што да прави, дали да краде или да работи друга работа. Значи, во нема излаз, не знаеме што ќе се прави. По се изгледа не. По моје. Ја баш се бали прочита на социјалните мрежи дека ќе има бојкот, ама колку ќе влијае тоа на нив, тоа не знам. Па мислам до некаде да, дека треба да ги опамети. Бидејќи претерува се малку повеќе. Да, душа, да. Па сигурно ќе ги опамет. Не верувам.